Според годишниот извештај за работата на судовите на Судскиот совет, Основниот суд Охрид за 2022 година се оценува како неажурен. Политичко-безбедносни прашања, евроинтеграцијата, зајакнување на регионалната соработка и добрососедските односи меѓу темите на Преспа форумот за дијалог кој ќе се одржи во јуни во Струга. Започна опремувањето со детски реквизити на игралиштата на улиците Даме Груев, Крале Марко и населбата Даљан. По повод Светскиот ден на театарот, на репертоарот повторно хит претставата Енергични луѓе. Времето утре сончево и потопло со температура до 15 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.